Конституиран е новиот состав за економско-социјалниот совет, а за председател е избран министерот за економија Бесар Дурмиши. За владата е од клучно значење транспарентен социјален диалог. Економскиот социјален совет е трипартитно тело на национално ниво преку кое ние во наредниот период ќе ги водиме социјалниот диалог. Синдикатот од новиот состав очекува поголем минималец и тоа најбрзо што може. Нашите очекувања се дека треба на вистина да седнеме и сериозно да ги разгледаме сите информации кои ги имаме и ние, меѓутоа ги има и државата и работодавачите. Свесни сме дека работниците со забрзано темпо се иселуваат и сите сме согласни кои седевме на онаа маса дека многу ретко се враќаат. Треба да се потрудиме сите заедно преку растот на платите, преку подобрувањето на животниот стандард, да направиме навистина сериозен исчекор кој ќе овозможи останување на квалификуваниот работен кадар во Македонија, како и враќање на оние луѓе кои заминале од Македонија, особено поради ниските плати. За премиерот Мицкоски, диалог помеѓу синдикатот, работодавачите и владата е основа за решенија, што ќе овозможат стабилна економија. Нормално тука е диалогот помеѓу синдикатите и работодавачите во делот на креирање околина и креирање услови за да можеме да функционираме како што треба. И мислам дека со оваа денешна конститутивна седница ќе почнеме еден таков процес кој што ќе не води во таа насока да имаме најпрвино држлива економија, владење на правото и квалитетен диалог помеѓу овие три страни, владата, работодавачите и синдикатите.